24 јуни 2018 година. За викендов одморивме од оние досадни врнежи, меѓутоа од утре повторно навалица на локални врнежи, некаде и порујни. Тоа ќе се случува уште од пладневните часови. Денеска највисока температура беше измерена во Гевгелија и Демир Капија, 25 степени. Температурите и понатаму ќе бидат исти како и денешниов ден. Значи, ќе има и локални врнежи, некаде и грмотевици. Подетално во текот на утрешниот ден, каде ќе има повеќе врнежи и грмотевици, се очекува да наврнат некаде и над 50 литри на метар квадратен во наредниве неколку дена. Подетално во следните метео објави. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.